По повод денот на писменоста 24 мај во мултимедијалниот центар Киро Глигоров во Штип, беше промовирана книгата «Штип – Европски град на спортот за 2024 година», чиј авторот е новинарот Кирил Манев. За својата 23-то поред книжевно дело, авторот изјави. Првиот дел на книгата го посветувам на хронологијата на прогласувањето на Штип за Европски град на спортот. Во оваа книга има уште три дела. Во вториот дел ги споменувам најзначајните европски и светски резултати на Штипјани и спортските клубови. Третиот дел го посветувам на европскиот избор на најдобрите спортисти на Штип во 2023 година, а четвртиот дел на најуспешната екипа од бекарскиот клуб Штип. Познатиот новинар, спортски хроничар и рецензент на книгата Миодрат Мицковиќ изјави. Навистина, ја му честитам на мојот колега да се напише 23 книги, тоа е голем подвиг, навистина голем подвиг. Иако имав можност, речи си, да го пропатувам светот и да присутствам на многу настани, не надо храброст ја да објавам некоја книга. Најдобриот спортист на сите времења на Штип, олимпијецот Зоран Шоров, за последниот труд на Кирил Манев, рече. Кирил Манев уште еднаш покажа дека е најголем промотор на штипскиот спорт. Ова моје 23-то издање, пред малку го прашав дали е 22-то, тој каже дека ме преправи, значи тоа е 23-то и сигурно Кирил Манев нема да застане тука, ќе продолжи понатака да твори и да ги афирмира македонскиот, односно штипскиот спорт. За штипскиот градоначалник Иван Јорданов оваа книга има трајно значење. Овој траен белек кој што е преточен во оваа книга ќе остане за секогаш помеѓу Штипјани да го одбележи времето кое што поминало, времето кое што е забележено во оваа книга, благодарност до авторот Кирил Манев и благодарност што сум дел од овој настан и што еве имам чест да бидам градоначалник во време кога е креирана оваа книга и кога е создадено оваа дело кое што ќе остане за Штип и за граѓаните на нашата општина. Кирил Манев наскоро најавува и нова книга која ќе биде посветена на шесте олимпици кои Штип и ги дал на спортот.